како што ќе кажат самите, се собра во студио тројца луѓе, а направија една песна. Како беше? Влеговте во студио тројца, излеговте со една песна за еднички производ. Еве конечно да го промовирам и оно што е најново од Chill Play заедно со Иноматик, темата насловена како The Game. Луѓето ќе ја слушнат подоцна, но сега и официјално да си направиме муабет за вашето најново музичко дело. Добро ни дојдовте. Благодарам уште еднаш за убавиот вовед во ово издание на Стисни Play. Добро ве најдовме и многу благодариме за поканата и простор и место и време каде што надвоевте за нас. 2015-та беше I'm in love, така? Да, па доста работевме во овој временски период. Да, па сакавме да направиме некоја нова музика, некој нов стил на музика во кој ние ќе се пронајдеме и во кој успеавме да се пронајдеме. И така да се беше у некоја работна позиција на музика. Реално. Сакавме да пробаме различни начини како да се истакнеме себе си и повеќе се... Повеќе гледавме да настапуваме по фестивали овие години и да нема по такви места. И исто така последниот пат кога настапувавме на Пиволенд, сакавме да експериментираме и нашиот експеримент беше супер, да настапиме cool. заедно со DJ. Да. И имаше многу добра реакција од публиката, многу добар фидбек и нормално најдобрата опција земавме тоа беше Мики Номатик. Вака кога зборуваш сега за овој настап ми надоаѓаат спомени од тоа убаво лето бидејќи јас бев на тој настап, баш го гледа вашиот настап на Пиволенд заедно со мои драги пријатели кои беа дојдени од странство во тој период и ги однесов на Пиволенд и уживавме заедно, навистина беше прекрасен настап и убаво што ето тоа нешто се родило. Ова нешто што ќе го промовираме вечерва, односно The Game. Се знаевте ви претходно? Да, ние бевме другари, уште оддамна сме другари и се знаевме. Пиволенд се случи спонтано, излезе многу многу убаво, многу повеќе од тоа што го очекувавме и тоа беше голем поттик ние да почнеме да работиме авторска музика која мислам дека сега за сега многу добро поминува и има многу добар многу добри реакции од луѓето, особено ради мешавините и трите света кои ги спојуваме во моментов. Да, Chill Play беа нешто друго претходно, иако не знаеме премногу со авторска музика, како кажа. Ќе не запознаете сега полека. Ова 2018 година мислам дека треба да не запознаете и наша. Наша. Трна и така сакаме да. Да, мора да не запознаете. Затоа што The Game е само едно интро или увертира во она што ќе следува од вас тројца заедно, така? Да, имаме уште многу нови проекти кои ги работиме заедно и кои треба да излезат веќе до крајот на година. Да означиме една заедница, како што почваме така да означиме, со едно CD, дај Боже, и ќе видиме како се тоа ќе изгледа. Мислам и сигурен сум, со ваков прекрасен вокал, се разбира, ваков прекрасен продуцент и диджеј, и се најубаво на светот, и ваков прекрасен гитарист. Мислам дека ќе излезе нешто совршено и конечно македонска музика ајде да направиме и да излезе нешто ново. Па да, и да звучи можеби малку поинаку, кога во секој случај имаме вклучено диџеј и продуцент или како беше човек кој сака да промовира она нова хип-хоп музика. Нова хип-хоп музика, јас пред се сакам повеќе да експериментирам и сакав да дадам секој што го зборам, секој што сум соработувал и што сум зборал за музика, музиката нема граници. Не смее да има граници. Така и настанала. Некој експериментирал и довело до нештото. Она алтернативна експериментална музика носи до нов жарм. Дај Боже, да направиме нешто такво. Тоа е, нели, многу тешко, заради тоа што треба многу работа, многу посветеност, но љубовта не води кон тоа. И апсолутно, ние сме сосема отворени, јас сум многу драг што ги запознав и се исти како мене, буквално на тоа поле исто размислуваат, значи сакаат да експериментираат секогаш. Многу добро се сложувавме, значи со ни еден артист не сум се сложувал толку добро како што ни до сега во студио. Имавме многу многу моменти и од тоа, од сето тоа, таа алтернативна експериментална музика, мислам дека може да донесе сега ова, ако ме прашате што жанр е, јас искрено не би знаел точно да ви кажам што е. Па добро, да потсетува на оние бидејќи хитови од 90-тите, но нешто навистина сосема ново. Доста голем експеримент. Да, гитарата е баш фанк со некој блуз соло, електронска музика, со трап елементи, со вокална линија која представува еден интересен стил и правец во канализирањето на таа музика,
која претпоставам дека ќе им се допадне, сега кога ќе ја чуат веќе и на радио. Така, ја има на YouTube поставено официјално видео, нема во смисла на тоа нели да снимите нешто, ќе работите на тоа видео да ви тоа. Да ви имаме ние телевизиите повеќе. Да, повеќе работиме сега и на нови песни, меѓутоа да сакаме со да видиме на таа страна, да видиме со видео, да бидеме поактивни на таа страна. Да знаеме од настапите и оддално, нормално, Chillplay и Nomatic, ќе ви има повеќе со настапите или во оној муабет кој што ми го кажа надвор од студиото, дека навистина ќе се посветите повеќе на авторска музика? Почнавме. А помалку како кавермен? Дефинитивно. Почнавме се посветуваме ради љубов кон музиката и ради љубов кон тоа што го правиме и што е произлегува од нас. Тоа прекрасно искуство, сакаме малце да се посветиме целосно на авторската музика и предпоставувам дека ќе биде еден добар и добра одскочна даска за нас и еден добар момент. Малце да ги нивелираме тие две работи. Се снајдеш со Илиса. Да, аз зборкам си. Мора признаваме дека на почеток беше многу тешко. Тоа што сме, не само што сме различни, ние Чупли со Nomatic, ние сме различни како индивидуи, како Шилев, Мила и како Мики. И прв пат кога влеговме во студио, сега ние сме навикнати да почнеме со акорди, па да видиме вокална линија, да видиме новце како ќе биде, дали луѓе ќе сакаат, не. Он синто ја почнеме пред бит. Да. Ја гледам. Се снима чудно нешто за нас. Чекај, викам, не е тоа, значи бубањ после да видиме вака, пошто кај нас е сосема различно. Ја викам, чекај, кај мене не е така. Затоа две три света се споја. Имам многу стартови, значи вака јас ја компонирам, ја правам музиката, заедно ја компониравме, Шилев ги даде прв акордите на неговата акустична омилена гитара. Нормално. Секогаш ја носи со него секаде. И од тоа почнува, значи можеш да почнеш од различни страни бендовите, као до сега што сум гледал, иако немам премногу искуство со бендови, они почнуваат обратно од нас. А ние па со електронската музика, ја класифицира мојата музика како електронска, ние почнуваме, даваме матрица, после артистот пишува текст, после се прави аранжман, се адаптира на текстот, доколку треба, тоналитети и така натака. Ниви беше многу чудно, како може тоа така да оди? Не, ќе се степаме, ќе се скараме, он има шанса да биде нешто добро, беше пивален, толку беше. Имаше лош момент што бевме премногу позитивни, премногу хајснати и ствари. Сакавме да бидеме, ова ќе биде многу лудо, многу добро, искачаме, он ми почнува некој си вака треба, ја викам, леле, готово. Јас сум почнал нешто сосема друго, они викаат, леле, готово, нема ништо од тоа. Ама, добро е, тука сме, мислам, ниеднаш не се скаравме. Како што рекол ти, три различни светови влегува во студиот, направи една песна на крај. Песната е на англиски јазик. Што би требало да значи тоа? Имаше дебата искрено на тоа. Ние сакавме да пишуваме на македонски. Дали може би имате амбиции или? Ке нормално. Да, значи... Да, прво, идејата ни беше да напишеме песна на македонски. И сега, пошто самиот спој беше чуден и многу не водеше кон англискиот јазик, ради тоа што, примери, и мене повеќе ми лежи, може би, не знам, Мики повеќе таква музика пушта. И сватихме дека најдобро ќе биде барем за првата песна да видиме тоа што најлесно ќе ни биде, најдобро ни лежи, за да имаме добар производ. Исто така би сакале, нели, доколку има и други песни кои ги направиме на англиски, пошто има сега нешто на македонски и на англиски, видиме тие англиските што би сакале нели, да проложиме надворот Македонија. Мила е one and only, Мила изгледаш прекрасно како и секогаш. Фала ти, но морам да кажам дека Ирина Тошева ме спреми да изгледам волко добро, инако јас... Специален дизайн за ово издание? Не е специален дизайн, нејзина колекција, меѓутоа јас си го одбрав, она ми помогна и мислам дека одлично ми прилега тоа што се сакам јас. Ви благодарам многу за гостувањето. Овој муабет може да трае многу долго, но мислам дека гледачите би сакале да го слушнат тоа што го направивте заедно или вашето прво заедничко дело The Game. Во очекувам со некое следно или ајде да дојдеме и ние во студио кога ќе работите, па да видиме како тоа тие енергии се спојуваат. Да видиме што крчката ново. Ви благодарам и на вас на поканата и се надевам за новите работи, новите експерименти, заедно ќе се дружиме. Ама знаеш дека е така? Сега. Нека биде. Нормално. Club,
The city is so lonely and everyone is sleeping. It feels like I'm sleepwalking. These streets look so empty. They're playing a familiar song and the rhythm is taking me higher. I am not touching ground. Walking home and I'm like, oh my God, am I insane? I see you in the corner. You wanna play the game. I wanna play with you. You wanna play with me. You make this empty room a perfect place to be. I feel your fire. You see me smiling and everything is burning. The game has just begun. Having no time, but I'm opening one. Closing my eyes and I feel so fine. Oh baby, play the game. It feels like I'm sleepwalking. These walls look so empty. They're playing a familiar song and the rhythm is taking me higher. I am not touching ground. Walking home and I'm like, oh my God, am I insane? I see you in the corner. You wanna play the game. I wanna play with you. You wanna play with me. You make this empty room a perfect place to be. I feel your fire. You see me smiling and everything is burning. The game has just begun. I'm having no time, but I'm opening wide. Closing my eyes and I'm feeling so fine. Oh baby, play the game. Walking home and I'm like, oh my God, am I insane? I see you in the corner. You wanna play the game. I wanna play with you. You wanna play with me. You make this empty room a perfect place to be. I feel your fire. You see me smiling and everything is burning. The game has just begun. Having no time, but I'm opening wide. Closing my eyes and I'm feeling so fine. Oh baby, play the